41-та седница на Советот на Обштина Кочани на дневен ред ке се најде и одлуката на Управниот одбор на Комуналното јавно предпријатие Водовод за промена зголемување на цената на метар кубен геотермална вода. Актуелната единична цена од 61,90 денари по метар кубен геотермална вода, која е во примена од ноември 2022 година поради промена на цените на поедени калкулативни елементи, кои влегуваат во структурата на цената на геотермалната вода, треба да се зголеми за 2,12 денари и ке изнесува 64,02 денари за метар кубен геотермална вода. Калкулацијата за промена на цената на геотермалната вода е изработена од стручниот тим на Комуналното јавно предпријатие Водовод и е во согласност со тарифникот, објавен во Службен вестник на Република Северна Македонија, кој е во примена од 1.1.2021 година. Согласно член 11.5 од Законот за јавни предпријатија и член 48 од статутот на Комуналното јавно предпријатие Водовод, согласно забраната цена треба да даде Советот на Општина Кочани.